Селекторот Милевски вели дека го знае тимот и дека нема никакви дилеми. Пораката до фудбалерите е да уживаат на Ренцо Барбера против четирикратниот светски првак, светскиот рекордер во позитивна низа од 38 надпревари и репрезентација која што загуби само еднаш во последните 3 години. Но убавината на фудбалот е тоа што Македонија и Италија во денешниот дуел ќе тргнат од нула. Предноста на Азурите ќе биде само домашниот терен и преку 30.000 грла. Меѓутоа, 3.000 наши фанови од татковината пристигнаа на југот од Италија да ги бодрат нашите фудбалери во можност да испишат уште една историја, само половина година од како тоа го направија со пласманот на Европското првенство. Дилемите околу составот главно се поврзани со нападот. Ако селекторот ги знае, а не ги кажува за медиумите и за навивачите, тие се главно околу тројката која што треба да действува пред Барди и Адеми кои што ќе организираат нашата игра. Французинот Турпан ќе дели правдата на 90-те, можеби и повеќе минути во Палермо, бидејќи победник мора да има и тој да патува во Конја или во Порто на финалето и последната пречка пред местото во Катар.